близки изгубихте при катастрофа? Я изгубих близки, жената, черката, балдаската и черката от балдаска и то, као сврка време, на шурак ми жена. Петори са фамилия са изгубени от наш исти кръв. Това е. Съболезнования. Сега смятате ли, че трябва да се търси съдебна отговорност от фирмата и вие лично, вашето семейство, ще потърсите ли такава? Бога ми, то ще търсиме по... после от кой ще закупим, да видим кой е, що е виновен, тогава ще тераме това. Али сега, за сега не знаем кой е, що е и како станал. Не може да кажуваме, можеме да кажуваме ова, вака, вака, али кога не знаеш нищо, защо да ги обтеретим и луѓето? Зар ни еден возач не фатил волан да убива луѓе по пат или да се првди запали? Тоа од судбина од Господ. Чим веруеме у Господ, сега тоа ќе испадне на виделина. Кад тат мора да испадне. Чим, например, сега земеле, тоа обте и бугарите, и нашите од Македонија, ова ќе се расчисти еден ден, ама кога? Ќе видиме. Некој вика вака, некој однако, кога не ти виделе очите, тоа. Пристигането се... Да, да. Да, чекаме тука, али еве, бевме, дека беше во 9:15 да доваѓа, не доваѓале, тоа каснува, тоа таму уште не е тргнат авионот, нема полет. Викава дека 11:30 до 12 тука ќе стигне, али кога? Господ знае. И властите тоа, кога ќе стигне тоа е. Тоа отишле, на тоа, ако ви интересира како сум дослушал, ми се јавиш черката од Швајцарска, другата черка што сум ги имал. Вика, тате, дали дошли, викам мајка и сестрата, викам не, сам станал, викам да идем да ги земем во автобуска станица. Вика, не, тате, вика, еден автобус од Македонија се запалил во Бугарија. Да видиш да не се нашите. Тоа изгледа, ме осечал нешто. И окото затвори телефон за пола сат, дознаме дека од Беса Транс автобусот ќе запали. И потоа, дали е тој автобус? Нашата фамилија што биле, не сме знали. После сад време дознавме дека во тој автобус се. Дали се мртви или живи? Кога отидовме таму, земевме тоа листа дека не се во живеените наши, тоа знаевме дека се умре и нашите луѓи. Тоа се собравме со судбината. Друго не знам што да ви кажам. То Господ на помош нека ни биде. Да бидеме шврсти, да ги чекаме, да ги закопаме. Тоа е најважно. Другото... Чаре, тоа е.